Не знам, стварно. Искрено, сите ние се бориме под ова, нели, некое музичко небо, за простор, нели, за да можеме да си ги искажеме своите емоции, своите таленти, своите музички знаења и да се експресираме. И некако би било нефер да, нели, да омаловажам некого, но ако морам да изберам, еве, не знам, од трап сцената да кажеме. Ајде, ајде да кажи. Кој ти е најлош? Може првен кој ти е најлош, а после да одбереш за најдобар. Па најлош, еве, искрено пак ќе кажам, не знам, чекај дали да го кажам, ама, нели, ова ќе биде хаос. Кажи го, не? Кажи го, ајде. Кажи го, кажи. Според тебе, еве. Па еве, не можам да кажам најлош, ама некој што ете поголем дел од песните не ми се допаѓаат, може да кажам дека е Таско, бидејќи стилот негов некако не ми е својствен за моите стандарди, моите музички афинитети. Но сепак тој си е супер, си има супер песни, сакам да кажам, ете, повеќето од неговите песни некако не ми се мој вкус.